да зборуваме за важните обштествени прашања, за кои другите молчат, да дебатираме со аргументи, да ги анализираме актуелните теми, да ги стакнеме позитивните примери дома, да ги промовираме нашинците во светот со кои треба да се гордееме. Да си кажеме со Горан Петрески. Добро утро, добро дојдовте во првото издание на Да си кажеме во новата сезона на утринската програма на Телма. Во него гости се двајца господа. Ве молам, представете се. Јас сум Стојан Ченгелов, директор на Центарот за управување со кризи. Јас сум Стојан Ченгелов, директорот за Центарот за управување со кризи. Добро дојдовте двајцата, меѓутоа кој е овде вистинскиот Стојан Ченгелов? Бидејќи двајцата се представивте исто, јас предлагам да одиме со еден кус ТВ дуел, односно да ви поставам неколку прашања, па јавноста нека цени кој е Стојан Ченгелов, директорот на управување со кризи. Првото прашање за двајцата би било исто. Кој е најефикасниот начин за гасење на пожар? Па еве веднаш ќе ви одговорам. Најдобар начин за гасење на пожар е со прачка. Или гранка, вака почнувате да ударате на местото каде што е пожарот, и тоа е најдобриот начин. Или мислам дека добар начин е со дозивање на киша, како што би рекале србите, да падне на местото и да се изгаси пожарот. Доколку нема друг начин за да се искаже пожарот. Горан, ме разбравте? Па не сум сосема сигурен, еве може би шамански обичај бе, Горан. Шамански обичај, да. Шамански обичај за викање на киша. Што мислиш овој дошт дека е случаен? Понекогаш, ако не идеме на пожар, а немаме со што да го изгаснеме, една добра гранка може да заврши работа. Да, со гранка може успешно да се изгасни пожар. Проверено, од терен. Добро, тргнавме некако во оваа игра на налик на некогашната детекција со Оливер Млакар, личност А и личност Б. Ајде да одиме така со ред. Повторно личност Б, второ прашање. Одговоривте за пожарите, кажете ми нешто за поплавите. Еве сега доаѓаме на прагот на есента, се наоѓаме кога се можни нови врнежи од поголем обем. Дали Македонија е подготвена да се справи со поплавите? Секако дека е подготвена. Ние сме подготвени во секое време. Потребно е само секој граѓанин да носи соодветна опрема со себе. Нуркачка за пливање, капа, наочари, се што следува со себе. И предлагам изменување на имење на неколку места во нашиот град. А тоа е градскиот парк да се преименува во аквапарк. Сити мол да премине во ватермол, а од друга страна пример Боемска да се крсти во Воднјанска и масите на Боемска да се извадат и да се наместат лежалки, затоа што тоа е подобар начин да уживаат граѓаните на тоа место. Воднјанска да се нарече Боемска, односно Боемска Воднјанска, а Воднјанска како ќе се вика? Воднјанска нека премине во Воднјанска 2. Личност А би додал потребни се понекогаш и гумени чизми, по можност жолти. Во оваа ситуација јас би додал и уште дека би ги преименувал градските линии и такси превозите. Јас би вовел гондоли и чамци. Па зошто? Цело Скопје да го крстиме Венеција 2. Па така е. Ако може Венеција, зошто да не можеме и ние? Зарем не е така? Нема дошт секој ден за тоа. Нема дошт? Да, но има криза, бидејќи нема дошт. Атлантида не се градела еден ден. Воре. Добро, и третото прашање, припадниците на оние институции кои се задолжени да се справуваат со сите можни кризи предизвикани од елементарни непогоди, епидемии и слично, кои се тие предуслови кои треба да ги исполнуваат? Веројатно физичкиот тренинг е една од необходностите. Како се тренира, како се вежба, што е најважно кога станува збор за тренингот на оние единици кои се за брзи интервенции? Верувам дека сите гледачи знаат, главата е најсилно оружје на човекот. Кога зборам најсилно оружје, не мислам само на умот, туку мислам буквално на главата. Понекогаш главата знае да биде смртоносно оружје, особено ако имаме силен врат и ако главата не е празна,
бидејќи празна глава не задава удар. Само полна глава, умна глава, може да зададе силен удар, а Бога ми понекогаш да скрши и некој предмет. Личност Б, се согласувате со одговорот на... Не само што се согласувам, туку ќе заборавев и ќе го пропуштев утрешниот тренинг. Ова ми е на место утринско кафе. Одам да вежбам. Ќе успеете да ја скршите? Секако. Па зарем верувате во мене? Прво да кажете дали главата ви е доволно полна? Секако тоа се подразбира. Се навраќам на муабетот кој што го кажавте вие. Празна глава керамиди не крши. Но најпрви може да се напијам едно кафе, барем да се расонам на почеток. Добро, додека личност Б се расонува пред да ја крши керамидата, да поразговарам со вас во бидејќи ако можам да си дозволам, јас малку да го глумам Оливер Млакар, ќе речам дека вистинскиот Стојан Чангелов сте вие. Јас сум вистинскиот, но и мојот двојник доста вешто ме имитира. Жара е еден од најдобрите македонски глумци и навистина верувам дека го очекува блескава кариера, не само мене, и дузина јавни личности ги имитира на еден многу верен и оригинален начин. Со задоволство ги гледам неговите видеа, иако понекогаш и јас сум жртва на неговите видеа. Почнете и заедно да снимате, ќе го поканиме Жарко како ќе го испие неговото кафе и ќе ја скрши керамидата да ни се придружи повторно, па ќе зборуваме за вашиот заеднички настап во Ајде да зажмуримо на неговиот YouTube канал. Ќе ми дозволите прво да позборуваме малку во овој сериозен дел за предстојната сезона на можни кризи, односно да направиме еден осврт на крајот на летото. За среќа немавме некои поголеми пожари, по-драматични како минатата година кога изгоре доста шума. Оваа година за среќа поминавме многу полесно. Морам да ве прекинам, неколку пати рековте за среќа. Не се согласувам дека е за среќа. Првиот дел од летото беше исклучително топло време и сува вегетација. Условите за појава на пожари беа исполнети, ризикот беше многу висок. Но еден од клучните моменти би рекол дека е свеста на граѓаните, која што благодарение на вас медиумите кои повеќе од една година ја држете живо оваа тема со пожарите. Благодарност до сите македонски медиуми, кои што на еден сериозен и активен начин ја одржаа темата за пожарите жива. Сметам дека свеста кај граѓаните успеавме да кренеме на едно повисоко ниво, со самото тоа граѓаните да бидат повнимателни, но и доколку најдат на пожар, благовремено да го пријават на телефонскиот број 112. Од друга страна, благодарение на притисокот на јавноста, кој што го направите, пак ќе кажам, вие медиумите, и покри свесноста на политичарите и функционерите кои што ги предводат клучните институции, сепак јавниот притисок допринесе за побрза реакција и посоодветна реакција. Во делот на координација бевме значително подобрени, се правеше еден малку посилен притисок, особено во првата фаза. Овој пат надлежноста кој треба да ги гасне пожарите беше расчистена во сите мои јавни настапи, во сите пресконференции на Центарот за управување со кризи. Укажувавме дека при појава на шумски пожар, основната надлежност е на оние кои што стопанисуваат со шумите и на локалната самоуправа. Оваа година тие беа на висината на задачите и при појава и на некој релативно мал пожар, блиску до шума или во шума, реакцијата беше жестока, односно се излегуваше со се тоа кое што го имавме на располагање. Хеликоптерите на армијата и полицијата не ги штедевме. Исто на располагање имавме еден авион на Дирекцијата за заштита и спасување. И пожарите ги гасевме најбрзо што можевме и не дозволивме да се расшират со исклучок на некои пожари кои што и покри брзата интервенција сепак зема поголем обем како еден од пожарите во Берово, Криволак. Ви го уважувам одговорот, особено на дел во кој велите дека превентивно може би оваа година за разлика од лани подобро делувавме, меѓутоа повторно ќе кажам за среќа немавме големи пожари, бидејќи една Шпанија и Франција и други европски земји ова лето кои се на далеку повисоко ниво на подготвеност на задачата изгореа во шумски пожари. Има жртви, паднати летала и така натака, така, нас во втората половина. Затоа велам, нам не ни се случи голем пожар за среќа оваа година, но ете 30-минутен дошт беше доволен да го поплави половина Скопје. Дали тука потврди системот?
Зборувам за оној дошто од почетокот на септември. Овде се работи за малку по-комплексно прашање, кое што бара по-комплексен одговор, за кој што јас не сум најсоодветен да го дадам, бидејќи самата урбанизација на градот Скопје, начинот на кој што се градени објектите, планирањето на градот, тоа воопшто не е во моја надлежност, нити имам соодветни познавања. Моите познавања се на ранг на било кој просечен гледач, но овие, би рекол, недоволно планирани активности во изградбата, во урбанизацијата на градот, но еден момент на силниот дошт, кој што се смета дека се јавува еднаш на 5-6 години, ваков силен дошт, допринесува некои објекти да бидат поплавени, како и повеќе домови, подруми на домови, но и неколку станови кои што се наоѓаат на подкрови или на последните катови. Но овде се работи за слабост на самите згради. Ние на социјалните мрежи можевме да видиме како водата буквално тече во становите. Тоа е недозволиво, затоа што при изградбата на станот, ако се почитуваат сите оние стандарди, не смее покривот да попушти, едно е и да прокапе, да протече малку, но да тече како река внатре во самиот стан или по скалиштата е недозволиво. Но воедно изведбата на некој од најклучните сообраќајници не е направена на еден најдобар начин. Впрочем, можевме стручната јавност да ја слушнеме дека Скопје е премногу бетониран град. Имаме многу малку зелени површини кои што може да ја впијат дождовната вода, поради што водата на асфалтот и на бетонот слободно тече и се насочува на неколку точки, а потоа атмосферската канализација, која што впрочем иста со комуналната, бидејќи и атмосферската вода завршува заедно со комуналната канализација, да не е, капацитетот не е доволен да биде примена, поради што на други места истекува или едноставно водата тече преку шахтите. Во однос на реакцијата на системот, дали потврли системот или реакцијата беше навремена и соодветна? Зборувам би рекол дека реакцијата беше брза и покри политички припукувања на кои што бевме сведоци, сепак општините и градот Скопје излегува веднаш на терен во текот на ноќта сите критични дрвја кои што затвараа влезови во паркинзи или одредени локални улици со обраќаници беа одстранети. Водата беше испумпана од повеќето места во текот на ноќта, покри тимовите на јавното комунално предпријатие, водовод и канализација, паркови, зеленило, исто така и тимови на Дирекцијата за заштита и спасување беа на терен во текот на целата ноќ и помогнаа со нивните пумпи и нивните тимови за испумпување на вода. И сметам дека одговорот на поплавата беше соодветен според она што ние го имаме како држава, а кое што не е за подценување, за справување со вакви состојби. Знаете дека неколку дена претходно имаше огромна поплава во Пакистан, каде што буквално дрвата, целата држава, дел од државата беше поплавен со неколку метарски длабока вода и дојде до огромни штети и до голема загуба на човечки живот и повеќе од 1000 загинати. Така што оваа поплава кај нас беше, би рекол, непријатна и предизвика штета на луѓето. Луѓето чии што подруми, тавани, односно станови беа поплавени, и ја почувствуваа многу лошо, но генерално останатите може би ги намокрија само своите чевли. Минатата година ова време се огласивте со апел до сите градоначалници да ги исчистат од своите општини во рамките на нивната територијална надлежност сите критични точки што се однесува до канали кои би можеле да бидат затнати за излез на, за истек на тие вишок води. Пред сезоната на пообилни дождови, ако може така се каже, бидејќи на прагот сме на есента, да, дали повторно важи тој апел? И би сакал да укажам дека благодарение на тој наш апел, водостопанство, сметам дека уште по-сериозно се ја свати својата улога, сите примарни канали беа исчистени, иако оние секундарни, терцијални, оние мали канали кои што минуваат пред домовите, некои од нив воопшто не постојат. Тие се затрупани, над некои од нив се изградени објекти, но ја користам приликата за прв пат во оваа сезона да повикам за чистење на каналите и водостопанство, но и другите надлежни субјекти, затоа што во урбаните средини тоа е надлежност на градоначалниците, односно на локалната власт. Тоа што во наредниот период, како што слушнавме од вашата прогноза, ни престои потопло време и помал број на врнежи, ние сме навикнати секоја година дел од септември, обично втората половина и првата половина на октомври, знае да бидат топли и без врнежи, но потоа знае да има сериозни врнежи, долготрајни врнежи. Некако овој дошко што направи поплава во Скопје, кој што врнеше со села сила некој 10-15 минути, туку почнува тесенските дождови, кои што знаат да бидат долготрајни по неколку дена, затоа уште од сега апелирам да се исчистат сите канали, и оние примарните големи канали, но и оние секундарни,
па и терцијалните најмалите канали кои што минуваат пред самите куќи, бидејќи и граѓаните треба да ја зголемат свеста дека можеби ќе го узурпират тесниот канал кој што се наоѓа пред нив за фрлање на предмети, ѓубре ќе го затрупат, но после неколку години тоа ќе се врати како бумеранг, бидејќи може да биде поплавена нивната бавча, нивниот подрум и во некоја полоша ситуација и дел од куќата. Имам уште неколку прашања, би ве замолил за покуси одговори, бидејќи Жарко таму веќе ја искрши керамидата и чека да ни се придружи. Првото следно прашање било исто така минатата есен. Излеговте со на пресконференција и најавивте реформа на реформи во на системот за управување со кризи. Една од мерките кои ги побаравте беше доекипирање со вработување на тие привремено вработени луѓе кои се таму. Второто беше пуштање во употреба на бројот 112 и не знам што уште друго предвидуваше таа реформа и дали таа реформа е заокружена. Во каква кондиција е системот за управување со кризи? Дали сме подготвени за криза од поголеми размери, не дај Боже? Повеќе од 10 години имало обиди да се пушти во употреба бројот 112. Благодарение на луѓето кои што ги затекнав таму, на добрата организација, ние успеавме релативно брзо, буквално од аспект на организација, од нула до пуштање за некои нецела година да го пуштиме бројот 112, кој што значително помага на полицијата, на брзата помош и на противпожарните единици, бидејќи ги фаќа поголем дел од оние непотребни јавувања или злонамерни јавувања. Во овој момент ние имаме повеќе од 1500 повици дневно, секторот е во полна кондиција, дополнителен број на луѓе ќе бидат вработени во овој момент, огласите се завршени, но тоа е само еден сегмент од системот на управување со кризи. Граѓаните во кога имат било каква мака, кој што се однесува на полиција, брза помош или противпожарна единица, можат слободно да се јават исклучиво на бројот 112, иако се во функција другите броеви. Што се однесува до другите сегменти, состојбата е покомплицирана, бидејќи за некои реформи се потребни двотретинско мнозинство во собранието за измена на законите, затоа што основната идеја која што преовладува, ја би рекол, може би 7-8 години наназад, може би повеќе е, двете институции, Центарот за управување со кризи и Дирекцијата за заштита и спасување, од нив да се формира една нова, функционална, пофункционална единица, бидејќи во овој момент и ЦУК и ДЗС се функционални, но верувам дека нивната функција може да биде значително подобрена. Но ако влезам во таа тема, за да не си ја префрлате надлежноста која е надлежна. Сметам дека тоа е надминато, ние веќе немаме таков проблем со префрлање на надлежноста. Да, која е надлежна за да ги одржува авионите кои лани не беа во употреба. Веќе сите знаат дека авионите, противпожарните авиони или ер тракторите се наоѓаат во Дирекцијата за заштита и спасување. ЦУК нема свои ресурси, ние менаџираме со сите државни ресурси. Македонија е на прагот на една од најтешките зими, најголемите кризи после Втората светска војна. Ова е, ги цитирам, државниот врв. Имаше и седница на Националниот совет за безбедност, ако не се лажам. Присутувавте вие таму? Не. Не. Законот за управување со кризи во член 3 вели дека сите природни непогоди, поплави, земјотреси, пожари, пандемии, епидемии, но и последици од судир на интереси за користење на изворите и патиштата на стратегиските енергенси, како и попречување и блокирање на нивниот увоз во Македонија, елементарни и други непогоди, техничко-технолошки катастрофи. Зошто ЦУК е изземен од менаджирање, односно од вклучување во енергетската криза, зошто е тоа оставено само на Министерството за економија и дали македонските граѓани може да бидат мирни во смисла дека нивните домови оваа година ќе бидат доволно загреани, ќе имаат сите храна и топол дом. Прво морам да ве коригирам, вие сте во право кога зборувате дека на Македонија престои една од најтешките кризи, но јас би додал не на Македонија, не на регионот, не на Европа, туку целиот свет. Целиот свет, да се фокусираме на Европа, најсилните земји во Европа како Германија, од сега Швајцарија, од сега се подготвуваат за едно ладно зимо поради проблемот со енергенсите. И има директни напаствија, грејањето на просториите да биде пониско за неколку степени. Ние такво напаствие како држава немаме се уште дадено. Значи, кризата ќе ја погоди цела Европа, пред се поради војната во Украина, која што негативно, крајно негативно се
одрази на енергенсите кои што циркулират во овој регион. Тоа е првиот момент, вториот момент преку Центарот за управување со кризи, формално правно ние сме вклучени во прогласувањето на криза. Еве денес во 15 часот управувачкиот комитет кој што го предводи министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски во просториите на Центарот за управување со кризи ќе има седница, член на управувачкиот комитет сум и јас како раководител на групата за процена, како и министрите за одбрана, транспорт и врски, здравство и надворешни работи. Денес ние ќе расправаме на таа седница, која што повторно ми ја предводи Оливер Спасовски, дали има потреба од продолжување на веќе прогласените кризни состојби за топлинска енергија на територија на градот Скопје, електрична енергија на целата територија на државата. Доколку процениме дека се исполните условите за продолжување на кризната состојба, на овие две кризни состојби, ние ќе предложиме како управувачки комитет на владата продолжување на овие две кризни состојби. Верувам дека владата ќе ги прифати насоките од управувачкиот комитет, односно препораките, а потоа истиот предлог заминува во собрание, бидејќи продолжувањето на кризна состојба подолго од еден месец е надлежност на собранието. Собранието е она која што ќе процени дали се исполните услови овие кризни состојби да бидат продолжени на неодредено време, верувам дека ќе ги продолжиме на најмалку 6 месеци. Со продолжувањето на кризните состојби за топлинска енергија и електрична енергија, граѓаните, државата ќе ги активира механизмите на кризниот менеджмент за граѓаните да не го почувствуваат проблемот со електрична енергија, односно да не се соочат со недостаток на електрична енергија како и топлинска енергија. Домовите на граѓаните и ова зима ќе бидат топли и сите ќе имат непрекинат доток на електрична енергија. Жарко, ако не те боли главата од кршењето на керамидата и ако го испи својото кафе, повели придружиница. Готово, завршено е. Жарко Јовановиќ, актер од Кумановскиот театар. Така. Сега веќе не си Стојан Чангелов. Сега веќе сум Жарко, да. Иако тоа не е така едноставно како што изгледа кршење на керамида. Тогаш кога снимавме видеото и господин Стојан ќе ми каже: "Ајде пробај само доприја керамидата." Нема шанси, тоа е навистина техника која што се вежба, а исто така и со катаната, да се пресече јаболко или било што, не е едноставно. Зошто Ангелов е еден од омилените ликови за имитирање? Па, неисцрпна инспирација? Така, уште од првите видеа кои што ги снимам на мојот канал, тој е присутен во моите имитации. И така, не знам, тоа ми беше драго да направим едно заедничко видео, тоа и се случи. И баш ми е мило еви сега што го снимаме. Еве додека разговараме во позадина оди цело време одат инсерти од видеото што заеднички го снимате. Значи Стојан Чангелов беше гостин на Жарко Јовановиќ, така, на Стојан Чангелов и таму се соочивте вие двајца исто. Така направивме исто така. Не, во тоа видео сценариото беше од прилика јас дека сега нели доаѓа кризна зима и јас не можам да се клонирам нели како Стојан Чангелов и морам да најдам свој двојник. И сега јас сум оригиналот веќе колку време го имитирам, и доаѓа господин Стојан Чангелов кај мене да биде мојот двојник. Веќе сум го земал местото да на Стојан Чангелов. Да ви помогне во најтешката зима. Како оди во Кумановски театар? Добро. Сега припремаме представа. Да, сега спремаме представа за Денови на комедија. Премиера треба да биде на 14 октомври. Сега имавме предмалку исто една премиера, Ковачи. Така да, добро е. Со две нови представи. Играш само во комедии или во сериозни представи? Не, и во сериозни представи, секако. Меѓутоа, сега периодов се погоди така со две комедии. Дали од комедијата и од желбата за хумор и смејање најмногу ти лежи имитација? Имитираш само ликови или имаш и свој стендап настап? Да, и стендап настапи правев, меѓутоа сега повеќе со видеа, кога почнав тој формат некој, се задржав на снимање. Инаку да, имитацијата ми е некако нај нешто што ми лежи и тука има доста ликови кои што се вклучени во моите имитации. Кој освен Стојан Чангелов ти е омилен за имитирање? Па има доста, сега ако треба да издвојам. Еве Стојанче, ја добро ја разбира смислата за хумор, да. Без навреда дури учествува во твоите, дали како реагираат останатите? Па сакаат дури да учествуваат. Еве претходно снимавме и со бившиот градоначалник на Куманово Зоран Дамјановски, тој сакаше да учествува во видеото, инаку и тој е во неколку видеа присутен.
Не знам, тука е Васко Евтов, Стево Пендаровски, Никола Груевски, значи дузина од нив. Да, Вучик, Александар Вучик, Раде Шербеджија, така. Да, низа не само политички, туку и јавни личности, личности од општеството. Јавни личности, па и од нашето поднебие, па ајде да земеме мистер Бин, што е исто така, значи Роман Еткинсон, Кили. Јас сум негов редовен гледач. Така. И ги повикувам јавните личности да не се чувствуваат непријатно. Во овие тешки времења хуморот може да биде добре дојден кај граѓаните. Така порача и министерката, само со хумор. Само со хумор, да, со... да се опуштат на некој начин. Значи, ајде да зажмуримо повики од Стојан Чангелов, директорот на ЦУК, а Жарко Јовановиќ со неговиот YouTube канал, ајде да зажмуримо так. Редовно со нова доза и убава порција на хумор. Така. Така, да има поента сето тоа, нели, во хуморот, да не биде само смеја за смеја, туку сепак и да кажеме нешто. Го спомнавме и председателот на државата. Так. За крај ќе пуштиме дел и од видеото во кое го имитираш председателот. Тоа е кратко видео. Да. Ви благодарам многу за гостувањето, ви посакувам многу успех, еве прво и со представите и со деновите на комедија во театар. Благодарам, јас ви поканил сите да дојдете да ја погледнете таа представа на 14 октомври. Со задоволство, во следната пригода повторно во студиото на Утринската на Телма ве очекуваме и двајцата, Стојан Ченгелов за посериозни теми и не дај Боже ако има потреба, а Жарко Јовановиќ секогаш отворени врати за хумор и смеа. Драго ми. Благодарам. Режија, за крај би ве замолил да пред да се вратат во студиото Марко и Цеца, кусо минута е само едно видео во кое Жарко Јовановиќ го имитира председателот на државата. Добре ден, председателе. Дали може да ви се мене прашам? Добар ден, секако. Не е никаков проблем. Кафе или чај? Пиво. По можност, каменица. Што најдобро? Може да ме најде кога се гледа. Бифтек од Владината кантина или пак Ајварот на Зоки. Со која историска личност би седнале на кафе? Па тоа би било со царот Борис III или пак со Ванчо Михајлов. Опишете се со два збора. Флексибилен и послушен. Името на вашата прва љубов. Па тоа би било Бојко Борисов. Поздрав, љубави. Омилено место во Македонија. Галичник. На Галичка свадба, каде народот свири наместо зурните. На која песна кршите чаши по кафана? Обично, не сум таков по природа. Не кршам, но знам да се развеселам на Преслава и на Азис. Не сме безгрешни, но сме вистински. Така е песната. Тип на луѓе, што најмало ви пречат. Ушмркани психопати. Момилено живо. Мисирка. Најдобра бизнес делка, што имате направено до сега. Продажба на земјата. На државата, пардон. Ви се случило ли некогаш? Да задоцните или да не испомните нешто што сте го ветили. Никогаш, ама баш никогаш, освен може би еднаш или два пати. Умерен училишен предмет. Ха, историја. И дали лето на одмор го замислувате во? Па тоа би било Слънчев брег во Бугарија. Навика која би сакале да отвикне. Пушењето, дефинитивно. Да зборуваме за важните обштествени прашања, за кои другите молчат. Да дебатираме со аргументи. Да ги анализираме актуелните теми. Да ги стакнеме позитивните примери дома. Да ги промовираме нашинците во светот со кои треба да се гордееме. Да си кажеме со Горан Петрески.